Јепа! Разногласие, почитувани дами и господа, во ВМРО-ДПМНЕ по прашањето на референдумот. Нормално и логично, како да речам, има патриоти со брк и брада, има патриоти со бугарски пасош. Којто бил в Европа знае. Абе, не референдум, пашиња златни, тендер требеше да се објави. Одма сите можни партии ќе коалицираја заедно. Одма сите ќе се разбереа, ќе се договореа, одма една препозитивна атмосфера ќе владееше во државава. Тендер му е мајката. Одма ќе беше поделен, федерализиран, секому според заслугата, намити. Е, умре то време ко беше фаца да речиш: „Дајте ми потпорна точка и лост и ќе го помрднам светот.“ Хе-хе, демоде е то. Сега новото мото на секој политичар во Македонија е: „Дајте ми фирма и тендер и после што сакате, брајте.“ Разногласие во ВМРО, во Партија за македонско национално единство. Иронија. Ни ВМРО не е то што беше, ама полека да гледаме позитивно на работите. Разногласие е символ на демократијата. Тоа значи дека ако не повеќе, барем двајца таму имат сопствено мислење. Јас мислам вака, е, јас мислам вака, какао! Разногласие кој ќе видиш то пак е символ на Македонија. Ова земја е составена од разноразни гласови, ко хор, ама раштиман. Секој своја песна, бате. Сега требите еден диригент да се најди, што ќе им дајт на сите интонација. И ајде, одиме сите од Г. Македонија, Македонија.